коалицијата за подобра Македонија, ја користиме оваа прилика да укажеме на следното. Поминаа 19 дена од неуспешниот референдум кој што го организираше власта и владачкото мнозинство и на кој што народот јасно се изјасни дека нема одлука која што дава мандат за уставни измени. Гледаме дека власта одолговлекува согласањето. 19 дена се одолговлекува да се стави точката на дневен ред и да се гласа. Тоа е затоа што владачкото мнозинство е свесно дека за пратениците поважна е волјата на народот, отколку што се притисоците кои што доаѓаат од страна на власта. Бараме од господинот Талат Џафери, без дополнително одлагање, да ја стави точката на изјаснување, да имаме гласање и да види владачкото мнозинство дека нема двотретинско мнозинство и дека нема услови, ниту мандат да покрене иницијатива за уставни измени. Ние како пратеници ќе го кажеме нашиот став и ќе гласаме согласно волјата на народот изразена преку пропаднатиот референдум и недавањето на мандат за уставни измени. Благодарам многу. Спекулира дека